Благодарам, почитуван ректор на универзитетот, почитуван декан, почитувани професори, дипломци, дами и господа. Најнапред дозволете ми да ја изразам својата благодарност за честа да бидам дел од овој свечен чин на промоција на новите дипломци од првиот и вториот циклус на студии на оваа реномирана високообразовна институција, Факултетот за безбедност при Универзитетот Свети Климент Охридски. Денес овде и формално се заокружува еден интензивен образовен процес, кој што пак сам по себе ги означува почетокот на практичната имплементација на акумулираното знаење, на едукацијата и на стручното оспособување. Се разбира, при вакви настани гордоста и задоволството ги споделуваме сите. Професорите, затоа што успеале во текот на тој процес да ги пренесат своите знаења и искуства. Дипломците, затоа што академски се профилирале, завршувајќи една и отпочнувајќи нова фаза од професионалниот живот. Заедницата и институциите, затоа што добиваат нов и отточен кадар, кој што ќе треба да се фати во костец со реалните предизвици во општеството. Конечно, тука се и блиските на нашите дипломци, кои веројатно и со право се најсреќните од вака крунисаниот епилог од образованието и образовното инвестирање во своите деца. Дозволете ми во оваа прилика да потенцирам дека науката е всушност онаа основа без чии што визии и идеи е невозможен било каков процес. Безбедносната сфера пак, што е предмет на вашето образование, во својата општествена, цивилизациска, па дури и техничка интерактивност, претставува посебен предизвик во тој поглед. Значи, она што во изминатите години сте го стекнале како емпириско знаење, сега треба да се употреби во конкретен смисол. Од друга страна пак, институциите и општеството се должни да ги отворат сите перспективи за што поквалитетна професионална реализација на младите луѓе. Сакам да нагласам дека МВР како институција има примарна цел што повеќе да се отвори за целосна и континуирана соработка со младите образовани кадри од областа на безбедноста, а во име на заедничките цели што ги споделуваме: високи образовни и едукативни стандарди, следствено на современите трендови во областа на безбедноста. Особено ние сме свесни дека ниту едно општество не може да се надева на успешност без следење и практично имплементирање на новите современи стручни сознанија, без континуирана образовна надградба на луѓето кои ја сочинуваат институцијата и без реална кооперативност меѓу теоријата и практиката, што впрочем се потврдува низ практиката на современите и развиени општества. На крајот сакам да потенцирам дека сум уверен оти многумина од вас ќе го најдат своето место во општеството, вклучително и како дел од институцијата со која што раководам. Притоа давајќи го својот максимум, како во име на сопствените амбиции и надежи, така и во името за побрз и динамичен развој и потребата од таков развој на Република Македонија. Уште еднаш, дозволете ми да ви честитам на дипломирањето, посакувајќи ви успех на личен и на професионален план и вашето знаење да го градите во иднината на Република Македонија. Благодарам.